затоа што сакаме, туку затоа што мора. Пресметки на плата. Најверојатно да го уживаат самиот чин на воајерство на празните трпези за Велигден на над 3000 вработени. Што се случуваше пред потпишувањето на колективниот договор беше добро, законски и со години немаше никаков проблем. Ова е отпор на една цела генерација која бара само едно: почитување на културата и почитување на законите, затоа што тие треба да бидат еднакви за сите. Бараме транспарентност и професионално управување со културните институции, ослободени од партиска контрола. Бараме стратегија за развој на културата и закон за култура со учество на културните работници во нивното изготвување. Бараме соодветни унапредувања на вработените и валоризација на стручните звања. Бараме крај на понижувањето. Државата не сака да не чуе преку институциите, ќе не слуша на улица. Културата е огледало на нацијата, културата е идентитетот на државата. Prill nga punonjësit e kulturës. Në emër të të drejtës, ata u sollën në mënyrë më indiferente dhe krejtësisht të papërgjegjshme ndaj punonjësve të institucionit. Masat antikrizë të miratuara nga qeveria e vitit 2009, të cilat u përdorën në mënyrë të paligjshme për të pezulluar të drejtat e punëtorëve deri në vitin 2019, nuk ishin problem për ta për 10 vite.